Очигледно, во културата, како и општо во секоја друга област, СДС се водат од максимата кој повеќе плукал, навредувал и омаловажувал, тој да биде награден со повисока функција. Институциите СДС ги гледа како можност да ги вдомат партиските војници, комичарите, твитер ликовите и останатите шарени револуционери на сметка на професионалноста. Во тоа предничи Алагьозовски. Несомнено, Алагьозовски ја заслужил титулата министер за некултура.